Еве сега е период, за жал, на една светска пандемија, ковид-19, ја нападна целата популација на земјата топка, ни го измести начинот на живеење, така да сите некако сме вознемирени и така натаму. Како да се спротиставиме во оваа ситуација против овој вирус, навистина опасен по нашиот живот дури? Значи, треба да го појачаме нашиот одбранбен механизам со секако користење на многу свежа храна, а тука ќе нагласам, највеќе блендирани и свежо цедени сокови ќе ни помогне, затоа што можеме во количина да ги земеме. Еве еден пример ќе ви дадам: направете блендиран сок од гранки целер, две до три, исто толку лимони, без жолтата обвивка, значи цел лимон оди со се семките, свеж ѓумбир колку половина лимон количина и алкална вода во блендерот до горе. Оваа доза е за двајца. Потоа во голема чаша за вода да се стави едно рамно лажиче Ц витамин во прав, пола лажиче сода бикарбона и да се стави еден прст вода за да преврие ова, нели, за да не излегува течноста преку чашата. Да се додаде потоа третина лажиче куркума во прав, третина лажиче мелен бибер и сега се додава во оваа чаша изблендираниот сок од целер. Исто така, значи, покрај вакви сокови, како суплементација, би требало да користиме липосомален Ц витамин, тоа е натриум аскорбат, кој има pH фактор 7,5, Д3 витамин да користиме, цинк, селен, најдобро како бразилски ореви.